Zdravo, reci, dobro da je to novo video. Konačno, povtorno pravim video po šulu. Vladarci, a sada da vi kažem neka... Da ne gledam, nemaše video, pošto bih zafatan, znate sve što. Jedna nedova nemaše video, se izvinuvam za to. Dneska smo su Lucy. La, kako si ti? Kako si? Ovo je moja to kuće. Bito, može da ne me nervira? Не знам кога ќе ме гледате, не знам дали се гледам, а важно ме слушате. Денове ме немаше видеа, знаете што се извинувам, многу се извинувам за тоа. Реков дека ќе правам сегоди ми видео, ама не се случи тоа. Еве, Луси повторно, сега ќе ухочам Двитча. Само да ви покажам, да видите што при. Е, сега кога ќе кажам, Луси гледите што при. Луси! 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 Не е кеј нешто, са ја мрз да ја попиеме. Да ја покриеме, пошто и јако крнеме. Ја топли не е же. Ја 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 Жива кучешка музика трае сега таму песната. Не знам да ви сум стоел песна, ама... Луси, Луси, Луси. Луси, како си, чувачка? Луси, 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 како си ти? Како си ти, Луси? Дечи, Вадарци, тоа беше тоа од ово видео. Се надам дека ви се допадна малце кратко. После ќе правиме ново видео, по-долго. Пошто, однака, важно да ви... Значи, сега недавно ќе правам две... Видеа бидејќи знаете што е на ден дома немам видео и се гледаме после до негде неки 5 часот со видео. Еве сега е истрпете сега е 11 часот. Еве камерата. Еве го овакото и издржите до 5 часот па ќе правам видео. Вадарци, тоа беше тоа до ово видео. Ставете лайк и ние се гледаме со наредно видео во 5 часот. Чао. Lucy, Lucy.